Почитуван македонски народе, почитувани граѓани од сите заедници во Северна Македонија. На сите ни е јасно дека до овој момент Европската Унија не постигна согласност за прифаќање на преговарачката рамка за нашата земја. Ова неодговорна грешка е горчлива вест за целата наша нација. Но овој ден се слуша големо разочарување кај сите нас во една издишка. Бугарија стави вето, го прекрши договорот за добрососедство и пријателство и со тоа застана на патот на нашата европска интеграција, за која во повеќе наврати институциите на Европската Унија и земјите членки, вклучувајќи ја и Бугарија, потврдија дека целосно ги исполнуваме условите. Тоа не е европски начин. За жал, Бугарија не собра сили да се однесува европски. Бугарија дозволи да испорача гест кој не покажува ни пријателство, ни братство. Ставот на Бугарија е целосно ирационален и навредлив за македонците и за целиот наш народ. Во 21. век не е европски, ниту демократски, да му кажете на друг како да се чувствува, како да се самоопределува. Не е европски да му ја пишувате историјата на друг народ. Да му наметнувате идентитет на друг народ и да го убедувате дека треба да го прифати. За Северна Македонија, за македонскиот народ и за сите граѓани на нашата земја не се прифатливи овие услови. Затоа ние застанавме цврсто во одбрана на македонските национални интереси. Не дозволивме да се чепка во достоинството на македонскиот идентитет и во столбовите на идентитетот. А тоа се македонскиот народ и македонскиот јазик. Нема да дозволиме ниту антифашистичкиот идентитет на нашата земја да биде загрозен и да биде доведен во прашање. Темелите на нашата државност се во антифашизмот на Аснон, како што темелите на нашиот идентитет се во македонскиот народ и македонскиот јазик. Тоа се нашите столбови од минатото. Тоа се нашите столбови за еднината. Ние сме своји на своето, чисти пред себе и пред светот. Знаеме кои сме и точно знаеме каде одиме. И точно знаеме за што смее, а за што не смее, ниту да се преговара, ниту да се разговара. Ние одбивме да преговараме за работи за кои не смее ни да се разговара. Преговори со Европската Унија, да, но не по цена на ревизија на македонскиот идентитет. Не под услови кои сега ги наметнува Бугарија. Ние велиме да за Европа, и велиме не за уцени врз македонскиот народ. И не за уцени врз нашите сограѓани албанци, турци, роми, срби, бошњаци, власи и сите други. Народе мој, македонската држава е земја на пријателства и соживот. Како израз на историското паметење, стремежот за правда и неприкосновеността на човековите права, сме знаеле и да простиме. И да се извиниме во име на едината. Но никогаш не сме посегнале по туѓото. Ние сме градители. И тоа е во нашата идентитетска карта како наш автентичен белек. Така денеска не препознава светот. Ние градиме пријателство. Ние сме светол пример за добрососедство. Ние никогаш не сме предизвикувале проблеми и никогаш нема да бидеме проблемот. Ние сме носители на решенијата. Тоа е нашиот победнички став. Затоа сите се на наша страна. Пријателите се со нас и заедно со пријателите ќе одиме напред. И му даваме признание и благодарност на сите останати земји членки на Европската Унија. Посебно признание и благодарност упатуваме до Сојузна Република Германија, која во исклучително тешки времења,
Во врвот на нејзиното председавање со Унијата ги стави буџетот на Европската Унија, борбата против COVID-19 и проширувањето, со цел да се одржи првата меѓувладина конференција со Северна Македонија како старт на преговорите за нашето членство во Европската Унија. За жал, процесот на проширување како стратешка цел на Европската Унија го запре Република Бугарија од позиција на земја членка. Станува збор за неодговорна и тешка геостратешка грешка. И добро е што нашите меѓународни пријатели и сојузници не ја премолчуваат оваа грешка. Не молчат нашите сојузници бидејќи добро знаат дека покажавме пријателство и добра волја со Бугарија. Со искрени намери разговаравме за начинот како некои делови од нашата заедничка и испреплетена историја може да бидат толкувани од двете страни на границата. Таквата мултиперспективност на историјата, која е неоспорна, сепак не смее да задира во универзалното право на идентитетско, јазично и културно самоопределување или самобитност. Нашата совест е чиста. Целиот изминат период се водевме од принципите на максимална заштита на националните интереси и да не смее да се чепка во правото на самоопределување на македонскиот народ. Да вложиме максимални напори за отварање на пристапните преговори со Европската Унија во 2020 година, а притоа да ги унапредиме добрососедските односи врз основа на взаемно разбирање и почитување. Затоа сметаме дека причините за неодобрување на преговарачката рамка прават штета на фундаменталните принципи и вредности на Европската Унија. И се надеваме дека штетата што е предизвикана од оваа неоправдано вето за европската интеграција на регионот и за европските вредности ќе може да се надомести бргу. Почитувани мои сограѓани, за жал, поразот на европските вредности опозицијата во нашата земја го воспева како своја победа. Актуелното и предходното раководство на ВМРО-ДПМН речи си 15 години покажуваат одбивност и блокади кон нашата евроатланска определба. Колку повеќе се ближеше остварувањето на нашето членство во НАТО, толку поинтензивно ширеа немири, лаги и говор на омраза. Мицковски и ВМРО-ДПМН беа единствените кои навиваа Северна Македонија да не добија датум за почеток на преговори. Единствените кои блокираа реформи и структурни закони важни за интеграцијата во Европската Унија. Лидерот на ДПМН, најпозитивниот извештај на Европската комисија го прогласи за лажна вест и не смогна сили ниту да честита, ниту да аплодира во собранието на денот кога станавме 30-та земја членка на НАТО. Еве денеска паднаа во вода сите лаги и клевети. Им се срушија лагите дека наводно се распродавал македонскиот идентитет. Тие што македонскиот народ го нарекува хистерич, сега тонат во собствената хистерија. Тоа е сонот и желбата на лидерството на ДПМН. А реалност е дека македонскиот народ го надминува овој момент со крената глава, наспроти срамните лаги, кои што се опасност за стратешките интереси на земјата. Дури и Европа ги препозна и ги прозва нивните лаги. А македонскиот народ е далеку повисоко од хистеријата и од срамните лаги на Христија Мицковски. Еве сме, тука сме, македонци кои зборуваат македонски јазик, свој на своето. Од секогаш за секогаш. Станавме земја членка на НАТО како македонци кои зборуваат македонски јазик. Ке станеме членка и на Европската Унија како македонци кои зборуваат македонски јазик. Почитувани граѓани, ние нема да дозволиме да преовладеат сили што имаат намера
да ја втурнат земјата во омраза кон Европа, во неизвестности, конфликти и во омраза кон нашите соседи. Наша обврска е да ги заштитиме државата и граѓаните од повторно застранување од стратешкиот колосек. Без оглед на атмосферата која се обидува да ја наметне опозицијата, оваа влада никогаш нема да преземе чекор со кој ќе ги загрози македонските национални интереси. Немаме намера да ја исправиме државата пред неизвестност. Еднаш поминав министоа. Знаеме до каде не донесе национализмот. Нема да дозволиме ни нов, ни стар груевизам, како оној после ветото од Букурешт во 2008 година. Ние немаме потреба од националистички занес или од удирање во гради, што служи само за домашна потреба. Тоа е атрактивно за домашна публика, но не е решение. Ние со нашите потези нема никому да помагаме, ниту во Бугарија, да печали политички поени на македонското прашање. Национализмот и говорот на омраза не се патриотизам. Патриотизам е да ги постигнеш сите потребни воено-безбедносни стандарди и политички критериуми и да ја направиш земјата членка на НАТО. Во Брисел, во седиштето на најмокната воено-безбедносна алијанса на светот, гордо се вее македонското знаме. И ја сведочи и нашата национална посебност, признаена од сите земји членки на НАТО, вклучувајќи ја и Бугарија. Патриотизам е цврстата аргументација дека граѓаните на нашата земја нема зошто да се грижат. Македонскиот народ и Северна Македонија се веќе во НАТО. Тоа е нашата победа постигната за да бидеме еднаков дел од евроатлантското семејство, рамо до рамо со најсилните. Нашата безбедност и сигурност никогаш нема да биде загрозена. Нашиот пат е трасиран кон напред. И затоа бараме Европската Унија да ја исполни својата фундаментална обврска и да ги препознава и чува како непроценливо богатство историските и идентитетските различности на нациите на европскиот континент. Македонскиот идентитет и јазик не смеат да бидат исклучок од овој принцип. Бараме на ист начин, како што ние се грижиме, го развиваме и скапоцено го чуваме европскиот идентитет дома, така и Европската Унија да го почитува, да се грижи и да го чува нашиот македонски идентитет, како скапоценост на својата различност. Почитувани граѓани, ние остануваме посветени на барањето решение со соседна Бугарија. Тоа ќе биде решение кое гарантира почеток на преговори со Европската Унија, а никако не задира во македонскиот идентитет. Ние продолжуваме. Евроинтеграциите не се трка на кратки патеки, туку маратон со крајна цел европеизирање на нашата земја. Мандатот, добиен од граѓаните, ја вклучува и таа цел. И додека не ја постигнеме, нема да запреме. Нема да дозволиме ветото на Бугарија да предизвика застој на внатрешните реформи. Напротив, ќе го засилиме темпото и ќе ја зголемиме предноста што ја имаме во регионот. Владата на Северна Македонија останува на истиот стратешки колосек. Испорачавме полноправно членство во НАТО. Ќе ја придвижиме земјата и кон Европската Унија. Ќе продолжиме со реформите со силен интензитет. Наша обврска е да ги спроведеме европските стандарди дома. За нас нема друг пат. Нема друга алтернатива. Нема откажување. Во годината пред нас најавувам крупни чекори во неколку клучни области. Борбата со пандемијата од COVID-19 ќе ја засилиме и ќе ја добиеме. На чекор сме до COVID-вакцината. Ја гасифицираме земјата. Инвестираме во фотонапонски централи и во ветерници. Започнуваме прочистување на судството, а конечно следува и најважната статистичка операција – пописот.
се грижиме за секој граѓанин. Распределуваме огромни економски пакети како помош за граѓаните по години од ковид кризата. Уште посилно инвестираме во коридорот 8 и во инфраструктурата низ целата земја. Ние градиме за денес и за утре. Затоа, јас денеска го повикувам секој македонски граѓанин да учествуваме во реформите. Сега е потребен ангажман од секого. Овие се тие моменти кога треба најочевидно да го покажеме нашето единство. Сега, најмногу треба да работиме сплотени заедно, за да си ја направиме земјата подобро место за живеење. Сега, со уште повеќе верба, посветеност и единство, да се посветиме на градењето европски стандарди дома. Ќе работиме на поддршка од развиените европски демократии, билатерално, со секој од нив, во полето во кое таа земја е најсилна. Ќе ги донесеме европските стандарди дома. Со неспорно утврден, заштитен и одбранет македонски идентитет, горди сме и знаеме дека ние сме Европа, а македонската иднина е европска. Да живее македонскиот народ, да живее македонскиот јазик, да живеат сите граѓани и сите јазици кои се зборуваат во Северна Македонија, да живеат европските вредности. Ви благодарам.